продолжуваме понатаму со Слободен печат. Денеска во студиото го имаме човекот кој што секоја година, веќе 27 поред, го подготвува најзабавното и веќе традиционално најгледаното шоу во Македонија, Златна Бојамарна, популярност, Ранко Петрович. Добре дојде во Слободен печат. Добро ве најдов, секогаш убаво во вашето студио, посебно со вас. Така да Бојамара ја ви дојде на гости во право време. Во право и секоја Златна Бојамара доаѓа некаде февруари, март, нели на почетокот пред пролета, така да еве и ние сме под некој, да кажеме сега, работен напон, но тоа е добар напон, нели, што се вика, да многу луѓе да се организираат во едно, на едно место за да направиме добра енергија. Сме така го зборувале, тоа е неверојатна организација која што морам да потенцирам дека ти секогаш имаш прво во глава. Значи се до детал и после тоа се си оди да се реализира едно по едно. Така испаѓа ко секое друго дело, обично ние луѓето што работиме во медиумите, секој на свој начин сака да направи нешто што го замислува, што го сонува, што го анализира и да го сподели со другите. Некој го споделува на Инстаграм, некој на интернет, некој нели на телевизиска емисија, некој преку камерите, преку фотографите, но на крај може кога ќе се собереме сите заедно да направиме еден убав производ што на луѓето ќе им донесе едно големо задоволство на телевизија, на радио Брановите, нели, или преку друг начин да се. Ајде вака ќе зборуваме за Бојамара која што е 27-ма поред, ќе случува 22 февруари, уште многу малце време, ситно бројте до манифестацијата, меѓутоа ајде да споменеме на 13 февруари беше денот на радиото, светскиот ден на радиото. Прво да споменеме за радиото. Радио Бојамара 12 години поред најслушано радио. Најслушано регионално радио, да, а пред тоа некои 18 години предходно, значи сега оваа година ќе прослуваме 30 години од нашето постоење. Секој сме биле втори, но тие анкети ги праја поинаку на ниво на цела држава, значи стално сме биле во, бидејќи има национални нели радиостаници кои секогаш имаат поголем број на слушатели, 2 милиона. Ние имаме само за Скопје, за нашиот регион секогаш сме биле втори на државно ниво, така да имаме 12 години градска награда, регионална, скопска и 18 години сме вице шампиони на државно ниво. Да. Ранко, не е едноставно да не се симнеш толку години од тронот. Каква е формулата? Која е формулата? Па кај нас е формулата. Постојана екипа или нешто треба да се. Да, па ние имаме постојана екипа и менуваме со на некој 3-6 месеца менуваме нешто помалце, дали во концептот на музиката, дали е тоа пролет, лето, есен, нели? Но најважно е дека Радио Бојамара има поставено некоја пријателство со слушателите, имаат некоја навика и не веруваат во тоа што се споделува на музички план, начинот на презентација на информациите, обично се тоа добронамерни и позитивни, бидејќи радиото како медиум е медиум и пријател со кој може да работите, да слушате, да уживате, не знам, да водите љубов, што се може да биде, да возите кола и да ви биде добар другар и добар пријател, и секој сака некој да слушне дали убав муабе, дали убава песна, и така да го помине полабаво денот, а после кога ќе дојдат нели дома и сака да уклучат телевизор, може да доживеат поголем стрес. Ние служиме за опуштање, така да на Бојамара мислам дека е успехот со тоа што го виделе радиото на Златна Бојамара веќе 25-6 години. Значи гледаат што може да направиме, дека носиме добра енергија, а второ дека тоа пријателство и навика кај голем број слушатели е ставено и им е доволно да може да направат. Порано бевме форматирани за народна музика, па бевме форматирани за ексјусо македонска забавна музика во почетокот на не знам, 99-та, 2000-та, кога почна и да се оформува македонската сцена, кога имаше еден проблем мал со ЗАМП, се префрливме на еве на ретро хитови и на нешто поново што треба, и видовме дека тоа слушателите го сакаат, така да сега концепцијата ни е половина од програмата да слушаат ексју македонска забавна музика и во меѓувреме и сите најголеми светски хитови од џезот, од ово, од она, и затоа слушателите на Бојамара се тие што сакаат музика. Нешто се ограничени, сакам само техно, сакам само народно, забавно, и во овој временски период тоа и функционира. И нас ни е задоволство, бидејќи многу е важно кога правите нешто и кога го емитувате и кога сакате да го представите, да имате фидбек од слушателите, од тие што го правите. Нека си 5 и 10 и 20, кај нас се, да кажаме, 30.000 и 50.000 во надневно ниво, ние живееме заедно, и добра ви беше песната, ова убаво го најавивте, ова ви беше добра монтажа, и сега новиот план ни е, заради ово, нели, да, бидејќи до сега, еве, 30 години прославуваме, ние го пуштивме радиото на 4 мај,
прв пат, или не, на 9 мај, извинете, тогаш беше велик ден нешто, така ќе го запамтам кој датум, не е запишан толку, нели се. Но оваа година прославуваме 30 години, оваа година развод на Бубамара ќе биде насочен кон тоа да се приближиме кон слушателите во Македонија. Значи, Велес, Прилеп, Струмица, Гевгелија, повеќе за оние слушатели кои сакаат да слушаат радио во кола, бидејќи голем број од слушателите во градовите го слушаат Бубамара преку интернет, но тоа, но голем број од нив го бараат да биде тоа и преку Нелија. Да биде и на FM скалата во текот на Македонија. Така да, еве, на тоа ќе се посветиме и ни викаа 20 години. Зашто денес кутре? Чекаме се намали струјата, па да почнеме да ставиме 20 предаватели, 30 предаватели. Тоа е голема инвестиција. Тоа е голема инвестиција. Но кога веќе го имаме брендот, публиката и луѓето, па да пробаме барем, да видиме како ќе биде. Измеѓу едно прашање, ќе го разбиеме митот дека видео kill the radio stars, дали видеото ги уби радио звездите или си постојат? Јас мислам дека си постојат радио звезди, не? Видете на пример во 80-тите години желбата за музика, за нови плочи и за тој начин на живот, значи да отидеш да купиш плоча во Блоап, во Југотон и слично, и таа плоча да ја отвориш, да ја пуштиш на грамофонот и да се слуша, беше една посебна, нели, целиот тој настан многу значеше и за фамилијата и за луѓето. Затоа се купува и поголеми звучници, подобри појачала. Се трудевме тие мали касетофони да дојдеме до добри, до шо подобар звук за да слушнеме, да се биде. И мислам дека видеото, од кога се појави MTV, и кога почна луѓето на телевизорот да ги гледаат своите звезди, во добро спакуван видео спот, значи и тие песни останаа, да кажеме, Майкл Джексон викаат, 1,5 милиони евра коштал спотот на Трилер, 6 милиона Били Джин. Секако ќе ја погледнеме од наша страна, абе, ова шо било лесно, иде лесокран. Не, тоа биле филмски камери, нели, екипа огромна, све. И тоа, кога ќе го представа, да кажеме, дали е Майкл Джексон, дали е Дайре Стрейтс. На секаков начин, целата таа видеотехнологија напредуваше и мислам дека радиото у тоа време беше уште подобар пријател на телевизијата. За да биде интересно, викаат видео kill the radio star. Бидејќи, видите, што се појавува на телевизија, тоа е огромна моќ. Радиото е еден континуитет, еден добар дух околу вас, што цело време кружи, слуша музика, луѓе што сакаат музиката, забавата, слично. И ти беше долго години многу добар радио и многу тоа на убав начин се представува. Значи, ние сме луѓе што сакаме музиката и сакаме да се представиме. Секој на свој начин и свој тим, нели, да биде да се среди. Но е многу, ако го гледате тие радио диджеи што биле во почетокот на 80-тите години во Англија, радио Каролина и слично, бидејќи законот во Англија не дозволувал да има приватни радиостаници, само BBC и ништо, времето на Маргарет Тачер. Но они нашле начин како да дојдат до слушателите во Лондон. Значи, се качувале на бродови, на бродовите правеле радио студио и слично, него товареле со риба, тие биле рибарски бродови, него го товареле со нови лонгплей плочи и стари синглови. И диджеите живееле на бродот, пуштале плочи и ленташи на слично, има многу интересни документарци за тоа, само за да се приближат до слушателите по некое време. Тие легендарни водители, бидејќи он, многу е тешко тоа. Искрено, ние тоа го имаме работено, ја го имам работено во Младинско радио студентско на почетокот на 90-тите, како млад 90 години. Значи имате плоча, ја местите, втората плоча и пред вас е микрофонот. И пред тоа треба се спремите недела дена што ќе зборите, нели? Нема тоа. Може да многу искусен да каже нешто, тие основни функции, ова слушателите, добар ден, вие сте на радио, на студентско радио, ова. Но да дајат и плюс дека информација или што, и тоа да ви се погоди со музиката, тоа е малце поголема работа. Сега е полесно, тоа иде на компјутер 1, 2, 3, и може да се... Можеш, технички поизводно. Технички е подобро, значи пишуваш во Word, пред тоа се спремаме, пак ние за секој ден на Радио Бубамара, 2 дена предходно е спремена програмата. За тоа. Значи тоа се разговара, се збори, се пуштаме пораки, нели се гледам. Не дека сме премногу искусни, тоа нека ни е полесно и повише уживање у работата, но целиот тој систем на работа е ден, два, три предходно да мислиме и мислам дека уште не сме дали максимум, дека наредната година ќе го дајме. Да. Ајде со предавателите нека биде. Да видиме и тоа да се зреди. Меќу интересно и тоа предаватели, на пример, има цела историја како да
како ЕФМ-от, зашо еве збориме за светскиот ден на радиото, значи од кога Никола Тесла го смислил радиото, а Маркони го има позајмено патентот и зима подпишано дека е тоа негов, нели? Луѓето уживале бидејќи од еднаш од некоја обична звучна кутија до нив се слушал глас, зборен, значи он им представувал некоја значи цела иманигација, имагинација има кај они што сакале да го видат. Значи он ти раскажува некој убав глас. Да. Има убава музика. Како што идела работа, како што се движи работата понатака од обични мали звучници, па излагаат оние кастофони, па поголеми и слично и луѓето го слушаат преку FM, радиото, а усвари ги слушаат најновите плочи музика, кај што они немаат време бидејќи работат други обврски, а некој им ги представува на убав начин. Да, да, и во тоа е убавината и сега кога ќе видам дека ние пред 20-30 години сме имале огромен предавател што трошело многу струја и, и имало грејење, сега да кажеме предавателите се ставени како еден мал фрижидер. Да. Помалце струја трошат, но за да биде, но многу е подобар звукот. Да, значи, да, да. Подобар е звукот зашто студентската техника дозволува луѓето да уживаат во звук кој нема прекини. Значи антените се многу подобри, ние имаме поише средства, се развиваме слично и затоа имаме сега и поголем број слушатели, мислам за разлика, не, тогаш имало многу слушатели не на сегле, но сега поголем број слушатели ги имаме во автомобилите, бидејќи сега радиото 50% од по некои истражување дека се слуша во автомобил, бидејќи луѓето поминуваат по 2 часа во автомобил. Така да радиото е еден добар дух, но стандарден стандарен во медиумите, но луѓето од радиото не се тие што се представуваат, не сакаат да излагаат на телевизија, тоа го сакаат и моите водителки, нели, водителите и другите, бидејќи луѓето, да ви кажам, некојаш доаѓаат во тренерки, нели, во пижами, можеш да збориш што сакаш, можна е гласот што кажува и како тоа го представува во јавност, и радиото не е толку агресивно да кажува статистика, како што Инстаграмот, Фейсбук и луѓето што работат Инстаграма. Иначе еве сега пред недела дена имавме состанок со неколку радиостаници што беа од Хрватска и од Словенија. И они многу едноставно кажуваат, веќе ке нашите маркетинг агенции прва работа или ке човек што ќе дојде во фирма не да ми кажува дека на Фейсбук и на Инстаграм треба да имаме лајкови ова, него како ќе постигнеме емоција кон брендот. Емоцијата кон брендот најмногу се постигнува преку телевизија во вистинско време, ако нема многу реклами и блокови, ако луѓето што го гледаат тоа се расположени. Сега кажам за телевизијата, значи не е важно да идете само во реклам блок, него дали се расположени луѓето кога го гледаат, зашто треба да потрошувач да им биде пријатно после тоа што го гледаат. Тоа е едната работа. Ако е во некоја агресивна емисија или во некој хорор филм, они викаат не сакаме нашиот бренд да биде таму. Значи, внимаваат, зашто кај нив емитување на рекламна порака е 5.000, 10.000 евра. Да. А кај нас е за 3.000 евра можеш цела година. Добро, на некоја телевизија, не, мислам така е зборот, да не ги кажуваме цените, ама се многу символични. И втората работа што ја кажуваат во сите маркетинг агенции кои им доаѓаат нови акаунт менеджери, не ни зборете за Facebook, за Instagram, тоа ни го бара некој директор на голема фирма што не е толку запознат со маркетингот, него поише знае бројки. Него му требаат како голем менеджер бројки, колку слушатели, колку гледачи не гледале. Не гледале, например, 10.000, он бројка. Колку секунди? 6. Колку лайкнаме? 300. И сега тоа му е лесно, он статистички. Жош, он како менеджер на некој финансиски сектор размислува статистички. Така. А луѓето од маркетингот размислуваат поинако. Не, нас не е важно на тие 3, 4, 5, ако дојде нов маркетинг акаунт менеджер или некој што треба да води фирма, ако не предложи да има радио реклама, тога што е автоматски пред отказ. Така е, тоа е во Хрватски, во Словенија, зашто е радиото, каде што можат директно на свој начин глас, кај што лесно се минуваат пораките, а стига до потрошувачот на пријателски начин. Да, многу. И тоа е ненаметливо, да. Ненаметливо, а луѓе, а не се нападни. Значи можеш да го направиш во песна, може во игра на серија, може во драмска, можеш како соопштение, а во меѓувреме гласот и водителот што го сакате или музиката што сакате ви пеа. Иде брендот на нашата фирма, во меѓувреме пее Мадона, па Майкл Джексон, па после го слушате Дино Дворник. Тоа прави една убава емоција кај луѓето, а е многу мали пари, кај нас се смешни пари. Кај нас се смешни пари. Да, тоа мислам е срамото да го кажеме, нели? Ке не жалат се. Па не, стварно ке жалат. На радио Буамара е малце поскапо.
Имам и за буреки, за јогурт. Ама сега како побринте тоа, трунот го држите, мора да е поскапо. Па тоа е добро. Сега е добро што полека почнуваме да ги едуцираме овие наши пријатели од маркетинг агенциите. Дека не, најтешкото продаваш нешто, не е производ што може да се фати со рака, продаваш етер. Етер, а емоција продаваш. Дали емоцијата, дали душата можеш да ја видиш? Не, тоа не се гледа. И тоа треба да го разберат тие луѓе што... Што се на челниве позиции, имаме 30 на 50 фирми што се рекламираат, може да бидат и 500. Но кога ќе разберат луѓето дека тоа е многу поважно отколку да кажува пред вработените дека бил на Копоник и седел у први ред и трошил 6000 евра за да седи во први ред со шампанско. Значи многу е подобро да ги донесете вашите вработени на Злата Бувамара или на концерт. Да. Нели на било кој друг концерт 10-20 луѓе и да уживате и тоа да биде тимбилдингот за многу мали пари. Така. А отколку да седнете во кафана за не знам, и да потрошите 100.000 денари да се нели не или да кажувате дека вие сте потрошиле многу, а они остануваат на тоа. Значи има разлика во комуникацијата и во тие човечки ресурси и мотивирање на вработените. И многу ни е драго што и вработените не сакаат. Супер, тоа е важно. Не само директорите. Да. Тоа е важно. Да. Нека биде и тие маркетинг агентите со нив да сте си секојаш добра комуникација. Па да, и ние ги едуцираме, напнуваме, но они викаат, нели сме почнали се ја видих како е кога бев младинско радио, нас ни даде професорот задача да имаме по 20 минути, нели, да тоа зборам 90-та година. Тогаш немаше приватни фирми, и имаше неколку бутици, 10 газди и 6 кафани. И ни дај задача направите се мисија, ама ако најдете некој као соработник, е добро да успоставиме линија, бидејќи не станува слушател и така натаму. Да. Важи. И јас се нафатив да отидам во тоа се отвори трговски центар Капиштец. Најнормално здраво, ние сме од Младинско радио, млади деца 90-та година. За 200 денари ќе ве пуштаме на радио ќе ве зборим. Абе како за 200, вие сте лажговци, па покажуваш ова, викам кога ќе ве спомнеме на радио, ќе ви донесеме касета и вие ќе ни станете пријатели. Да ви кажам, тие две фирми што дојдоа, после станаа многу големи во бизнисот, а мене ми одговараше тоа за пријателство. Они направија цел трговски центар Капишец да слушаа Младинско радио во 90-та година. И ние за две спомнувања, нели, 200 денари е два сладоледа. Така беше зборот. Но другите три после беа за 250 денари. Но важно беше дека идеш и разговараш како ќе му излеа рекламата, брендот, дека ние као млади ќе му направиме песна, ќе излезе. И они после сватија дека ово е супер, значи цел град, кога дојдовме више во студентско радио, тоа беше многу слушано, бидејќи немаше телевизија. А тие реклами што ги направивме за, не знам, за Житолук, за Орка Спорт или така натака, беа они млади, нови и ако беа интересен мислам на интересен начин представени, веќе за 4 дена они го имаа ефектот. Да, 5 да, дена, 7 дена, вика што направивте, кој знае какви пари се. Нас само ни беше важно идејата за спотот спрема таа фирма да ти оди на радио, значи некој твој слоган, песна, слично да се едуцира. Сега тогаш и не знаеш што е маркетинг, кога е таа мука и ние не бевме свесни, зашто па и немаше пари тогаш. Луѓето живееа со 20-30 евра плата тогаш, беше стечајци и така натака. Но сега веќе се сменија работите, големите компании имаат свои маркетинг агенции, таму имаат одсек со маркетинг и драго ми е што на вакви семинари или состаноци нивните колеги од Хрватска, од Словенија кажуваат, слушајте, него радиото е многу важно. Кај е подобро, ние сакаме таму. Да. А идете на Инстаграм нормално, на телевизија кратко, а моќно. Да, и сега во еден момент за жал треба да се смени законот за радиодифузија и целиот тој дел околу маркетинг колачот и околу делење маркетинг колачот да направи нешто што ќе биде интересно за ова. Се малце почнавме многу бизнес, али мислам дека тоа им интересно кога развиот на радиото. Да, како не. Пред се нели Златна Бубамара сега. Е, така. Златна Бубамара ја чекаме за точно 6 дена, ден 22. Значи, знам дека си во хаос и стварно сме благодарни што наѓаш време да бидеш тука, ама ајде сега да кажеме некој деталче. Докај сте со организација, кого ексклузивно може да најавиме? Знам дека секоја година за животно дело можеме да ја најавиме порано, меѓутоа, ајде да кажеме кои ќе се појават како водители, што има нешто. Вака, нашата идеја секош и моја била да Златна Бубамара биде вечер каде што се собираат најдобрите од таа година и легендите што биле со текот на времето и секогаш сум сакал да имаме мала таинственост, тоа е неизвестност кај гледачите. Да, да чуваме така. И тоа сме успеале, бидејќи многу е лошо да гледате филм, нели, не знам, или книга да читате од Агата Кристи и да крај да кажете, слушай, Келнерот е убицата. Да. Значи, тие 120 страни предходно... Джабе. Джабе. Значи, затоа е многу подобро да...
и најпријателски е спрема нашите гледачи и публика да дојдат, нели, да уживаат и да очекуваат нешто што ќе биде, зашто тогаш ќе им проработат на вистински начин тие емоции, да, и тоа ние што го подготвуваме како уметници. Да. Срично, можам да кажам оваа година, нели, како и секоја, дека наградата за животно дело ќе ја добие нашата музичка легенда Драган Мјалковски, кој оваа година прославува 55 години од првото официјално, нели, појавување, уствари 60 години од кога првпат почнал да пее како дете, па после продолжил по тоа дома. Е баш легенда. Значи 60 години, мислам дека. Тоа не се малце. Посебно Чичко Драги, нели, што има огромен број хитови, значи соработувал со сите, со Кире Костов, со да. Шпато, со Ванчо Димитров, најубавите песни, значи што ги знаеме. Да. Тоа ќе биде еден посебен дел, многу убав, многу емотивен, многу добар за луѓето. За тоа подготвивме ен голем оркестар, ревиски, со 40-50 музичари, за таа музика што е свирена во тоа време, да може да ја доловиме до слушателите. Тука ни е малце технички, сега овакво, бидејќи салата е спортска, ние прилагодуваме салата да биде концертна, ама ја прилагодуваме да биде и малце гламурозна. И тоа е малце трудот, треба да излезе. Да. Во меѓувреме минатата година стававме исполчијата бидат убави за секој гледач, има и вода и чоколади. Значи една вечер да оставиме да знаат гледачите дека ќе доживеат нешто што ќе се памти. А тоа кога ќе ги вратите снимките наназад 10-20 години, секој може да најде, еј, ова го гледав на телевизија, еј, овдека бев, нели? Да, да, али да, не знаат кој момент од кој е поубав, зашто сега е интересно, нели, на Инстаграм и на вакви интернет медиуми, и другите Facebook, нели, не знам како. Да испаѓаат само кратки ситници, тој кажа тоа, ја му кажав на тој вака, ми кажа така, што полошо, поубаво. Нешто да се каже, значи не е живото 3 секунди. Да, за да се доживе некоја емоција, треба еден процес, да дојдат, да влезат, да уживаат, да почувствуваат дека некој се труди околу, нели, околу целата организација, тоа сме ние, и како гледачи да знаат дека се на нешто многу големо, а Златна Буамара е најголем настан во културата, не дека се ја срамота да го зборам тоа, сигурно ќе го гледат, ама ако го откриеме сценариото, ќе биде подобро. Например, и новинарите кои ќе кажат, друго е ти кој ќе го гледаш Сашко Коцев да го каже вицо, друго е кој новинарот ќе напаши Сашко Коцев рече, вратете ги визите. Па се тоа не се чита. Па не е смешно тоа. Да. Зашто да му го каже тоа? Беше убаво, гледате ги смешките понатака. Така, значи, начинот на комуникација и некој треба гледа. Зашто за Бубамара или, не знам, имаше една новинарка, спектакл се случува, не знам, 15-16 Бубамара, 6 емоции во 6 минути. Дали се дали плачат, дали се смеат, дали страв ги фаќа, шо ќе ни се случи утре, деме концентрирата, глупости. И една-две новинарки фатиле, третата, не знала што да напише, модата на Бубамара. Леле, мајко ми, таа дошло, значи. Работи во медиум 10-15 години и вика, модата на Бубамара. Што е важно модата на Бубамара? Нели, како били облечени у публика? Не. А не на сцена. Абе на сцена двајца кажува, нели било добро, не било добро. Значи тоа кој дошло од популярните и кој гледа. Значи тоа е кога да дојдеш на забава да прословиш роденден, нели на другарка најдобра да гледаш и после како беше, види, овој штиклите вака, овој вака, луѓе. Абе се забавувавте, се, нели имаше ли љубов нешто, се дружевте ли на крај? Нели, него не, не, модата да била. И сега некои гледишта се такви, бидејќи жената сака, нели, мода да кажам. Да, да, да. Не, не се љутиме ние, тама работа, него некојаш и што со кој ќе биде ние зашто Бамаре одложен една недела, ја и не сакам ни тие што со да ми ги кажуваат. Нели, ќе украдат нешто, ќе кажат два збора, каже, ама не се цели од стос да бидеш, што после на тој гледачот што прочитал, му го правиш... Му го растипуваш чувството, така, така, така. Значи, може да се каже, имаше добра емоција, не знам, на Ваташа, отпеа многу добро Владко Стефановски, учио Мајко Караве, да луѓето да знаат, ама кога е стендап, што си, или слично, тоа не се раскажува, вид не се прераскажува. Не се прераскажува. Затоа некој вид што ќе каже Бубо Каров личи, ја кој ќе кажам, нема врска. А Сашко Кацев, кој ќе сега сме се трудиле два месеца да го направиме скетчот, да излезе, да остане дијамант, и на крај ќе излезе два што се поентата да се каже. Не може поентата упишано да биде. Нека и у видео минутка, секунда, две. Но многу е поубаво кога тоа цело време ја правиме таа емоција и ја е како режисер, нели, како таа цела приредба. Иден творец. Да, да, нешто. Значи, тотално неважно. Значи, да луѓето да почнат да влегуваат во филмот, да сакаат, да гледаат, да аплаудираат на тие што ни се големи. Ние малку величини имаме. Живи, здрави, нови, и ствари на тие големите величини, како Драган Мјалковски, значи, Тоше Проевски,
беше најдобриот, нели? Да. А пред тоа беше Чичко Драган. Да, така значи, е. Зборам како пејачка да, легенда да, и како таа селебрити така култура кога так луѓе трчале по него, кога се гледа. Да, како кажуваат дека баш бил онака да, како и баш како убав човек, нели? Да. Све што треба. Зборам да, се, имаме и други, нели? Минатата година беше Блага Петревска и Јефто Пупиновски, Песната може се. Значи, да, ја ако кажам дека утре ќе ја пееме Песната може се со хорот 60 луѓе, тоа кој ќе свати, кој ќе нема да разбере, само музичарите и големи уметници ќе разберат што значи тоа, дека Блага Петревска со својата возраст и Јефто ќе пеат песна, а не најголемите нервни хитови, не онака. Песна што е убава. Да, да, да. И дека таа ќе направи да се наежат, а не да не кажуваме понатака што се случува. Затоа не се раскажува некад, се раскажува после тоа. Леле, ова беше добро, ова ми се свиѓа, што ствари секое делче на Буба Мара е незаборавно. Затоа и овие што се има тука од вратарите од Алпиве, што се абе вика што е ова на Буба Мара нема никој надвор, нели? Барем да, значи не е досадно. Не е досадно. Тоа е важно. Не е досадно. Прво, нека ни да излезе и на крај вика седат по 3-4 сата. Секе се потрудам да биде 3,5 сата, но мене ми е криво. Ми е криво кога ќе намалам нешто, барам, нели? Да, до 3,5 сата е, више се издржува, така ќе биде и оваа година. Да. Но кога е 4 сата, некош ќе се продолжи, но тека кога ставате сценографија од 50.000 евра, кога веќе се спремни камерите и луѓево, тотално неважно е дали пола сат ќе излезете надвор, нели, и ќе раскажувате што се случило, отколку да оставиме документ за нешто што ќе остане. Значи, проблем е само за пушачите, ама нека се префрлат на електронски цигари. Најдобро е пушачите да не да се префрлат на джогинг од Сабајле. Така, и да дојдат одмор и кажат брза утре од Сабајле и спи. И тие се најсреќни. И види сега ти колку многу зборуваш и ништо не ни кажа у суштина. Епа, тоа е тоа. Ја не знам ни зашто не гледаат луѓето. Не, добро, ајде од водители, Сашко Коцев ќе го имаме повторно, Тино и Атанас. Да, види, ја нема да откривам тоа, нека стои неизвестно, зашто тоа е за нас е најголем комплимент кој ќе кажа дали ќе биде Сашко Куцев, дали Игор Джамбазов оваа година, Тино посебно за мене, нели, да се гледа. Но бидејќи се наметна темата, па нека остане неизвестно, да види, али само сакам да им кажам дека ќе комплетно ќе уживаат. Ќе биде. Ако е, нели, еве сега Саша го спомнавме, он е сега број 1 ке нас. Он е сега со стендапот. Овие 2-3 години исто, плюс стендап, плюс има филм, нели, театар. Последните 10 години е во живот. Значи, ние како држава, нас не треба такви луѓе како Джамбазов, како Тино, како Атанас, како Сашко. Значи, чим луѓето го бараат сега, каде е Саше? Ако он во состојба да дојде, да се работи, бидејќи ова е хумор, не можеш ти у секој време да направиш, нели, дојдов пејач, не е полесно. Ти си бил крви цел живот, да, истата песна. Знаат, ако се засипнат, ќе пројде не. Да, ама се ако си број 1, кој си Джокович у Македонија, тогаш ќе се гледа. Тоа се. Сашко, Тино и Атанас, на пример, оваа година имаат 110 представи во театар комедија. Картите се продаваат за 10 минути. На Сашко представите, значи дали стендап, дали не се клади англизи, дали животот убав кај што игра, луѓе опрашуваат дали ќе биде, нели, и мислам се продаваат веднаш за Джамбазов да не правиме мора, така? Да, класика. Но тоа е еден дел од представата. Другите 350 луѓе се позади. Така. Значи дали кој свири добро, кој пее, кој слично, кој све, и ние што сме во публика што аплаудираме и сме им најголема поддршка на овие големиве. Нели што излагаат сите тие 50-100 луѓе што добиваат награда и се гледа. Така да во Мара една вечер кај што публиката е исто така дел од настанот. Како и многу ми е драго што публиката не поддржува, никош не би напишал некоја или не би направил сатира ако немаме таква поддршка. Значи имаш мандат да можеш да правиш сатира, да збориш против некои постапки на власта се гледа, а не се у новинарска форма или слично, не пред 6000 луѓе, пред милион луѓе да се гледа. Е сега тука е убавината, мокта, зезот, нели? И плюс награди даваш, некој се љути добил награда, некој не добил. Така да тие другите награди ги сфрлихме, нели, што беа порано. Имавте материјал за награди оваа година? Па малце не е лесно. Тънко, нели? Искрено, да, бидејќи види, не дека е тоа, ние луѓе викаат не се смеат толку многу. Значи, ако година дена не сте се смеели, имате стресови во недела дека ќе останете без возачка, дека ќе бидете без лична карта, пред тоа се случија 300 трагедии, нели? Значи секоја недела кога е програмирано да има лошо нешто. И а во меѓувреме не сте почувствувале гордост, среќа, забава, слично, поголема плата и така натака, нели? Растерете на враќање кредити. Тешко, и така натака, нели? И нормална и безбедност на друга страна, нас како манифестација не можеме малце да помогнеме да го дигнеме духот, но не можеме да направиме отидеш да се препорадат луѓето. Тоа е стварно редко кога. Можеш да направиш
Една друга емоција што сме ја правиле претходно, да, да ги охрабриш, да исмееш некого, да се забавуваш, но и кога исмеваш некој што кога правиш сатира, секогаш имаме тоа да биде многу или многу моќен човек. А на многу моќна позиција, зашто тоа може да го издржи. Ние на пример кога бил, не знам, премиер Груевски, ние го представуваме како Луи 14, нели, ама тоа е забавно смешно каде што и он се смее, ама да. Го боли може, нели, да се гледа, но после тоа честита свака част, значи уметнички дали така беше најдобро, така најдобро е. Така. Хуморот беше добар. Ние така сме го гледале, ама луѓето се смеа, да, бе, нема проблем, ама него може зашто бил на најмоќна позиција. Да. А некој што е што се вика утепан од Господ и со сите проблеми нервози, нит виц му кажува, нит кажува му убав, сите кажува што бе, кој кај се убав ми стои мајцата, тоа ме заебаваш. Да, значи, многу внимаваме да не се среди. Сега, периодот пред 30 години хуморот, пред 10, пред 5 и сега, може да го гледаме и ние што го создаваме и луѓето што го гледаат, да биде и многу внимателен, не само внимателен, ја анализирам многу, нели, и другите сите, целата екипа. И да се каже и нормално, дали Тино Атанас, дали Сашко, дали Джамбазов, што ќе се каже, значи мора да биде тоа, да остане за историја првен и да биде вкусно. Да. И мора да биде тоа обраќање околу некој проблем, ние личноста не е важно, денеска бил еден, утре е друг, или мање више, ако го спомнеме на Буамара, некои се љутат, па што не ме спомнувате, да, што ако го спомнеш више, нели фаца. Да. И сега па да не испадне, па и секој фаца да правим. Има некој што не вреда да се спомна. Дали ради дивните проблеми, дали големиот криминал, дали што е тешко, мислам, боље и да не се спомнува. Да ги скокнеш, зашо, а овие што се убави, што се поштени, што работат, што работат за луѓето, тоа се уметниците, нели тие што добиваат награди, што се трудат да понудат нешто, да дадат, да се среди. Еве и ние гледаме да ги организираме сите заедно, па ајде да имаме зимање давање. Нели на емоции. Супер, тоа е најважно. Ајде уште за крај, не прашувам кој, само кажи ми, ќе имаме регионални звезди? Да. Е па толку. Кој секогаш на Бубамара, видете ние на пример после втората Бубамара, трета, да кажеме. Не, да, втората Бубамара, да кажеме, Маја е наша, нели? Дојде, тогаш го имаше големиот хит, многу солзи исплакав и тогаш ни дојде од Белград. Да. Но после тоа, ако гледав пред сценаријето, се потрудив некаде на седмата Бубамара да дојде Аки Гаро, нели? Тогаш се запознавме, не се запознавме, него со Гаро бевме вака блиски со Аки, но тогаш се запознав и со Дадо Топич. Но Аки беше во Скопје и викам дај, кога се више 7 дена тука, ако може јесен у мене, нели имаме млад пејач што се вика Тоше Пројевски, па како не, сум слушнал за него, викам на Евровизија ќе иде. Може, ќе дојдам, на пример 3 дена порано. И он дојде 3 дена порано со Дадо Топиц, упозна со Тоше. Јесен у мене ќе пееме, јас сакав друга песна, среќа ја кажа таа. И поправија. Да. И се тие моменти на дружење на Аки како голема рок легенда југословенска со нашиот млад Тоше. Нели што беше мега звезда за Македонија, но не за надвор. За тоа дружење помогна, да кажеме, за нас да почнеме да размислуваме, да викаме и звезди од страна, но на тоа што многу му помогна да каже ја пеев со Аки. Ега јесен у мене и после 3 дена пееше со Парни Валја кога прослабува 30 години својот родена. Значи, тоа одговара и за нашите звезди и таа емоција и што е доживеале на Бубамара, таа беше седмата Бубамара, преубава, нели со дуети беше целата. Да. А Дадо и Аки ја пеа Македонија со Гаро на бубњеве, а тоа што се ја пееше јесен у мене. Да. Пам. И кога дојдовме веќе на осмата Бубамара, Магнифико го викнавме, кој беше у тоа време најпопуларна песна во Италија, Словенија, Југославија, Хире кам, Хире го. На деветата Бубамара дошле други, нели? Десетата и се они тоа се го пренесуваат во својот круг на пријатели, музичари и слично. Па викаме зошто да не. Значи дошол и Оливер Мандич, и Звонко Богдан, и Бајага. И се, мислам, ги знаете многу се, 40-тина, да се гледа Дино Мерлин. Значи затоа некојаш не се кажува кој ќе биде, бидејќи секојаш ќе има некој, ама ќе биде вистинскиот што треба за таа година да излезе. Така и тоа ќе се памти, ниф им останува во сеќавање. Минатата година беше Джибони. Джибони со целиот бенд, значи беа 11 луѓе, значи и они сега ќе има концерт Джибони, значи луѓето го знаат кој е Джибони, дека е број 1, или за таа посебно неговиот бенд, уживаат на Бубамара, сега еве можат за 2-3 дена да го гледат и на концерт во Скопје и тоа не се пропушта. Значи вакви концерти толку се
нели поубава забава и поубава енергија прави од неколку обично. А најважно е за културава, бидејќи град да. Без култура, држава без култура, без музички настани, без луѓе што зборат за музика, за забава, за уметност, за нели такви убави анализи, таа држава е мрачна држава, да. Знаеш, темнина скрос, а ние за жал ја немаме универзална сала. Така да едно мало светло што има во прескапите филхармонија, Борис Трајковски струјата, немојте да мислите картите. Буба Мари има најефтини карти во моментов, нели од сите концерти, не е важно, има останато уште 20-тина. Уште има 200 карти останато, ги пуштивме пред 3 дена. Да, не можат у литература МК, у карти МК да се земат, бидејќи поскапите карти веднаш отидоа. Да, да, нормално. Ние ги чуваме овие другите, ама сега за последните 3 дена за нени се уа, да. Викам купете си, нели едноставно да, е сега. Ясно. Ги пуштаме овие денови. Значи, само вчера се пуштени кога беше 13-ти. Значи, многу поубаво да ги сватите и организаторите дека треба да платат хотел, да дојдат 10 луѓе да работат и ние тие да земат со достава. Салата е прескапа, струјата уште е поскапа, така да и тие цени на тие концерти, ја ги штитам сега концерти, нема везе, ние со Буба Мара се сноѓаме на свој начин и во загуба да сме, ке го тераме, нели? Ке продолжи брендот, тоа е веќе обврска спрема државата. Но да, што повеќе идат на концерти, или се сноѓаат, или големиве фирми им дават преку своите синдикати на своите вработени карти, тоа е многу добро, бидејќи сите се после посрекни и дома, и во својата работа, организација. Апсолутно, музичарите за тоа живеат, публиката и треба одишка, така да секој има корист. Па е, беше еден пријател, познаник, нема веза, вика, бе, имаше премиера на Ало Ало, представата во театар комедија. И тој доаѓа побога така, ама туп. Вика, ја прв пат сум во театар. Вика, јас сум гледал на Буба Мара, Злато, тоа како да дојава, многу убаво било, вика, ама јефтино. Додуше, нели, па он сега се чуди како може за 400 денара да ти играат 10 луѓе, играат, скокаат и пеат и сврта. Значи, он него му е чудно, толку треба бакшиш да втор пат у живот иду у театар. Прв пат бил кој дете нешто лошо изгледа, гледал. И сега, вика, од сега секој ден кидам ова. Добро. Викам добро на 42 години и почнам. Нели браво, викам за Буба Мара, како викам, а не може, викам во првин гледајте ги сите представи, па ќе идете. После викам дојдете се, чекајте малку. Не, не, ќе дојдеме, вика, добро, ајде. Викам ќе се стајдете за карти, нема проблем, чиј сте почнале више. Уа, уба, уба, ја по кафани се. Сум требал тука да доаѓам. И добро и се радува, знаеш, среќен. Да, да. Е, така. Секако, секако, тие манифестации, представи, концерти, сето она кое што го има во едно на Буба Мара, да. Го очекуваме со нетрпение. Ранко, ние ќе бидеме таму. Се гледаме, да, дај чекам, така, да се видиме, се дружиме и после тоа убаво да информираме. Да, да, да пренесеме атмосфера, ама дозирано, нели, да не уништиме. Не, се зезам, да. Нешто ни вика, слушайте, еднаш кажувам на кога има најава од почетокот, ќе ми спратиме на сите нашата фабрика, нели, за добри вести, нашата PR агенција ќе испрати до сите новинари свој PR текст, нели? Така да вие како новинари уживате, не треба ништо да пишувате, ние ќе пишаме најдобри, конечно сите аплодира. Тоа обично во некои информативни емисии е така, нели, да се среди, а вака у музика, да не мислите вие што ќе кажете. Да. Е така, фала. Сигурна сум дека ќе имаме уште една убава Буба Мара интересна што ќе остане во историјата и нека тера. Фала, да сте живи и здрави, па пак се гледаме следната година и на Буба Мара сега. Фала, ајде живи здрави. Благодарам на вниманието, останете со Слободен печат.